Традиционално секоја година музичката академија организира годишни концерти. Ова година често припада на инструментот етнохармоника, на кој што предавам јас. Програма ќе се свири моја, значи јас сум Милчо Јованов, Кочо Петровски, Иван Терзиев, Благоја Десковски, Милан Запков. И значи ќе бидеме седум хармоники, ќе има контрабас, гитара, пијано, значи клавир, ќе има ударни инструменти, двојца што ќе свират еден на тапан, еден на теребук. Мислам интересен ќе биде. Свириме етно, значи народна музика, инструментална на хармоника со мал оркестар, што за прв пат тоа ќе се случи овде на овие простори, па ве поканувам, мислам дека ќе ви биде интересно да бидете гости на овој. Овој инструмент веќе се изучува на музичката академија 3 години и веќе сега за прв пат правиме така по-голем концерт и ве поканувам од име на студентите, од име на Универзитетот Гоце Делчев, музичката академија, значи да присутувате на овој интересен концерт. Утре во 19 часот во Безистенот.